Почитувани, ВМРО-ДПМН секогаш го слуша народот. Идеите и предлозите на нашите суграѓани се наша обврска да бидат преточени во проекти, во програмите, а потоа и да бидат реализирани. Од позиција на власт, во пресред на локалните избори оваа есен, ВМРО-ДПМН се наоѓа во период на пишување на програми за кандидатите за градоначалници ширум Македонија. Со таа цел ангажирани се експерти, професори, истакнати личности од скоро сите струки, како и политичари од партијата со долгогодишно искуство. Овие експерти ќе имаат за задача да ги преточат потребите на граѓаните во конкретни проекти со финансиска рамка и рок на реализација, со цел добивање на јасна слика за потребите и предизвиците со кои граѓаните се соочуваат. ВМРО-ДПМН отпочнува 7-дневна теренска кампања за собирање за идеи и предлози за проекти кои ќе бидат офатени во програмите на кандидатите за градоначалници од ВМРО-ДПМН. Од среда 27 август до среда 3 септември ќе ја спроведуваме акцијата Предложи. Вистинска идеја за вашата општина. Од 27 август до 3 септември, во временски период од 17 до 21 часот, во сите општини низ државата, на плоштадите или прометните локации, во истите ќе бидат поставени штандови дел од акцијата Предложи. Вистинска идеја за вашата општина, каде граѓаните на посебен формулар за оваа акција ќе можат да напишат своја идеја која сакаат да ја видат реализирана како проект од идните градоначалници на ВМРО-ДПМН. Во истиот временски интервал ќе бидат отворени и сите штабови низ државата, каде членовите на партијата и граѓаните исто така ќе можат да ја дадат својата идеја или предлог за проект. Истовремено, во истиот период, граѓаните ќе можат да ги достават своите идеи и предлози за проекти по електронски пат на адресата вистинска идеја за вас, каде ќе бидат реализирани исто така како и предлозите и идеите од штандовите и штабовите од тимот експерти кои ќе ги пишуваат програмите. Очекуваме масовен одзив на граѓаните, се со цел што е можно подетални и содржајни програми со проекти кои извираат директно од нив и нивните потреби. Ви благодарам на вниманието.